Докрајот на оваа недела ќе продолжи периодот на стабилно суво и топло време, односно времето ќе биде сончево со мала околна облаченост. А ќе дува и слаб до умерен ветер од промени правец. Максималните дневни температури во текот на следните неколку денови ќе бележат тенденција на пораст и најтопло ќе биде во сабота, кога максималните дневни температури ќе се искачуваат в интервалот од 27 до 34 степени. И во Прилепскиот регион, до крајот на оваа недела, се очекува стабилно суво и сончево време, со слаб ветер од променлив правец, додека максималните дневни температури ќе се искачуваат до околу 27 степени.